Новата регулатива Евро 7 за ограничување на издувните гасови требаше да стапи на сила во текот на 2025 година. Според нејзините креатори, таа ги намалува границите на емисиите на издувни гасови како што се јаглерод моноксид и азотооксид. Голем дел од производителите на автомобили јавно го критикуваа тајмингот и непотребноста за воведување на оваа норма. Главниот мотив беа преголемите трошоци на кои би биле изложени за да ги постигнат регулираните вредности, во спротивно со краткото време на исползување на моторите со согорување поради одлуката за нивна забрана во 2035 година. Под овој притисок, Европската унија се откажа од нејзиното воведување. Тоа значи дека остануваат на сила вредностите пропишани со Евро 6 стандардот за автомобили и комбиња, но ќе бидат заострени за автобусите и тешките возила. Воедно ќе се усвојат нови, пониски вредности за честички произведени од сопирачкиот систем и пневматиците.